Аџилак или Хадж е одење на муслиманите во Мека и е еден од петте столбови на исламот. И муслиманите од земјава, околу 2000 на број, го запазуваат овој адет. Од Битола, Кичево, Демирхисар и Ресен се околу 40-тина. Годинава ми се чини 35 беа вкупно, а само пет-шест се од Битола кои се јавија тука. Значи, нив им беше дадена се она здравствена услуга, препорака која ја предвидува Министерството, тоа е заштита со менингококна вакцина, која е донација од Саудиска Арабија, како и секоја година, и онај здравствен преглед пред заминување и тој здравствен надзор, кога тие се законски обврзани по враќањето, 15 дена да бидат под здравствен надзор и да ги пријават сите оние несакани пропратни појави кои можат да ги имаат во однос на веснил, маларија, други некои ентероколити и така натаму. Веќе години наназад немаме проблеми со импортирани болести, вели Коњановски, кога се има предвид колку е организиран и контролиран самиот процес на одење на Аџилак, како и големиот надзор. Уште од граничните премини, одредените места за организирано заминување и сертифицираните здравствени картони кои ги издаваат центрите, ја докажуваат запазената процедура во целост, со што појава од разни заболувања не се случила по враќањето од Аџилак.